Ако сакате ексклузивно денеска за вас, иако бев прашан уште во текот на вчерашниот ден, ќе кажам дека станува збор за двајца врвни професионалци, предлогот за вицегувернери. Едниот е за госпоѓата Ана Митревска и досегашен вицегувернер во Народна банка, еден од столбовите на Народна банка со речиси четвртина век работно искуство во Народна банка, од Дирекцијата за истражување, монетарна политика и така натаму. И вториот предлог е господинот Игор Величковски, преку 30 години работно искуство во Народна банка, со чителни резултати кои што се видливи и во јавноста, раководењето на процесите во модернизацијата на платните системи, интеграција на земјата во платежните структури во регионот и во Европа, при воведувањето, нели, на СЕПА, да, успешното, сега подготовката за инстант плаќањата, е експерт за платни системи и платежни услуги, така што, ево, нека се расчистат сите дилеми, дека станува збор за луѓе, експерти од Народна банка.